Мисајловски, кампањата е во полнек и за повикување на референдумот. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е Христијан Мицковски денеска овде во Кичево. Протестен марш организираше партијата, се пренесоа клучни пораки, меѓутоа ставот за референдумот се уште не го слушнавме. Има одредени структури кои што повикуваат на бойкот, одредени структури кои што повикуваат да се гласа. По кој критериум партијата ќе одлучи дали ќе излезе на референдумот? Многу едноставен критериум, благодарам на прашањето. Критериумот е народот. Народот како ќе одлучи, народот најдобро знае за ова прашање. Се разбира, ВМРО-ДПМНЕ мора да излезе на терен, да ги слушне сите граѓани, да ги посетиме нивните домови. Ние тоа го правиме во овој момент. Веќе стотици илјадници граѓани посетивме, да го добиеме нивното мислење. ВМРО-ДПМНЕ е партија која произлегува од народот. Они како ќе ни кажат, така ние во иднина ќе работиме. Секако и сега во моментот така работиме. Денеска слушнавме многу пораки. Председателот Христијан Мицковски кажа пораки што треба да ги допре сите граѓани. Треба да се зачуваме државата. Треба да направиме преосврт на овие штетни политики моментално што ги има во Република Македонија. Гледаме навидум дека ова е една тендер влада каде што најважно од се е како да се украдат парите. Односно како ќе ги фати тендерите и како ќе си ги подават меѓу себе. Додека некој се залага за европски вредности и постојано се кажува тоа на граѓаните, гледаме дека навистина тоа не е така. Гледаме дека министрите и сите ние директори или службеници и така натака се потикнуваат дури да прават некои работи што не се дозволени. Зашто? Бидејќи го гледаат врвот и елитата на СДСМ дека тоа го прави. Тоа е штетно за Република Македонија. Ние освен на овие протестни маршеви, освен за националните вредности и за најважното нешто, мора да збориме и за она што реално се случува. Тоа се проблемите на граѓаните. Тоа се сите оние проблеми што ги имаме во економијата. Тоа е што немаме доволно капитални инвестиции, што немаме странски инвестиции, што имаме катастрофа во здравството и така натака. Мора граѓаните тоа да го чујат. Ако го нема тоа и ако владата само глуми популизам, ние сме тие што треба да излеземе и на народот го објасниме тоа. А народот знае најдобро дали ќе бојкотира, дали ќе излезе и дали ќе биде против. Но не треба елитите да одлучуваат, треба народот. Слушнавме одговорот на Мицковски, ќе се прават уште протестни маршови, ќе се разговара со сите граѓани. Значи ли тоа дека ВМРО-ДПМНЕ ќе има активна работа на терен или ќе ја преспие кампањата? Видете, ние како партија никогаш не сме застанале со работа. Ние сме во опозиција, но работиме. Како што кажав, постојано сме со граѓаните и ќе продолжиме. Наместо да трошиме државни пари за некои кампањи, ние, и тоа пред да почне било каков референдум или било каква кампања, ние пробуваме да допреме до народот. Знаете што? Граѓаните нас не велеа за многу избори. Секогаш кога има избори, вие доаѓате. Не. Еве, сега сме, нема избори. И предходно бевме со народот и ќе бидеме. Многу ни е важно нивното мислење. Треба да допреме да ги објасниме штетните последици од овој договор. Треба да ги објасниме штетните политики. Демократија, секој има различно мислење, но ние, како партија, мора да го зачуваме она што е македонското, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ не е партија само на членовите на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ го има секој македонец, тоа е ген и код. Затоа, секој што ја сака Македонија, ние треба да допреме до него и да му објасниме, да пробаме да му објасниме. Народот сепак е тој што се одлучува и знае најдобро, а демократско право е он да се одлучи како мисли. Вели ВМРО-ДПМНЕ е постојано дека е за НАТО, за Европската Унија, но дека е против овој, како што вели еве и Мицковски, вие капитулански договор кој што е подпишан околу спорот за името. Меѓутоа, НАТО како услов го постави овој договор да се спроведе доколку сака Македонија да биде членка во НАТО. Што понатаму? Видете, како што кажав, за Европска Унија и НАТО ние од секогаш сме биле. Впрочем, јас порано во минатото сум имам трипати можност да го бранам и извештајот на Република Македонија за НАТО. Но сите оние реформи што се потребни за Република Македонија, она што навистина не кочи, она за подобар живот на Република Македонија и за граѓаните во Република Македонија. Нас ни требаат реформи суштествени. Европа не бара криминални тендери. Европа бара чесни луѓе. Навистина, ако сите политичари постојано велиме чесно и транспарентно, дај да го видиме сите, народот го очекува тоа од нас. Не само излитени фрази. Ако постојано вие го лажете народот, народот е многу паметен и тоа ќе го оцени. Доста е фабрикување на изјави колку да го натераме народот само да излези да подржи нешто што не го гледа. Дај да видиме европски вредности. Европска Унија има добри реформи, дајте да ги поддржиме. И без да не приморуваат ние, тоа треба сами да го правиме и како институции, како граѓани. Тогаш ние ќе стигнеме и до Европа поблиску, ќе стигнеме и до НАТО поблиску и до сите оние институции кои што ние сакаме да бидеме дел. Но ВМРО-ДПМНЕ и председателот Мицковски тоа го кажа. Ние сме за и за НАТО и ќе останеме. Но
да не се става у главите на граѓаните дека ова не е штетен договор, бидејќи е штетен. А ако има различни мислења, нека го каже тоа СДС, нека го каже тоа владата, но нека го каже на вистина како што е. А не, слушнавме на изборните кампањи многу ветувања, но за жал од тие ветувања па сега гледаме дека нема ништо. Затоа, помалце важење, треба ведрина и честност кон граѓаните. Уште едно прашање само околу договорот. Еве постојано во изминатиот период ги слушаме грчките медиуми кои што велат дека договорот е лош поради тоа што со него се потврдува македонскиот идентитет. Зошто ВМРО-ДПМНЕ е против договорот кога со него се потврдува идентитетот? Видете, со една фраза каде што кажува дека е зачуван македонскиот јазик, а од секогаш сме го имале. Јас во моментот со вас говорам на македонски јазик, од секогаш сум говорил и ќе го говорам, бидејќи тоа е зачувано од секогаш, тоа е наше право, стекнато право и не може никој да ни го одземе. Што добиваме и што губиме, може да прочитаме во еден куп членови, бидејќи па никаде не се спомнува Република Македонија. Ако беше овој договор толку добар, граѓаните веднаш ќе го знае, на избори ќе се кажеше ова што се очекуваше, граѓаните ќе го знаеа тоа. Затоа е треба да се смени матрицата кон граѓаните, односно политичарите не ги лажат со вакви излитени фрази дека нешто се зачува, а претходно е стекнато. Затоа треба да бидеме реални. И денеска упати председателот Мицковски неколку прашања до нив. Се надеваме дека ќе добиеме одговор. Не за нас, тоа граѓаните го очекуваат. Благодарам. Благодарам и на вас.